Младите невработени немаат доволно информации за потенцијалните работни места во нивната општина. Струмичкиот бизнис сектор има потреба од работна сила, но и покрај тоа процентот на невработеност кај младите е висок. Токму затоа, бизнис и невладиниот сектор во Струмица отворија инфопункт, каде ќе се создаде база на информации за потенцијалната млада работна сила, но и слободните работни места. Сметам дека ова канцеларија, овој инфопункт треба да ги канализира потребите на бизнис заедницата и во исто време и од другата страна да ги активира потребите на младите и тоа што овој динамичен пазар на труд се менува секојдневно, да бидеме во тек и да можеме да ги следиме сите појави што на пазарот за труд кои се потребите, од друга страна што младите можат брзо да одговорат кон бизнис заедницата со нивните вештини и нивните знаења. Проблемот со невработеноста кај младите. Засегнатите страни ќе го решаваат и со дополнителни обуки и стекнување нови вештини. Младата правничка Ана Клесова, која 2 години бара работа, вели дека овој период го користела за да добие нови знаења. Невработено младо лице, и знаеме дека кај нас веќе институциите не се баш атрактивно работно место за младите, па оние кои сме со така општи струки, да кажем на еден начин, немаме доволно квалификации за да работиме нешто повеќе и да бидеме корисни во бизнис заедницата. По овој проект беше многу добар, бидејќи ги научив многу работи за мене, кои ми се моите вештини, кои ми се можностите да работам надворот сродно на мојата струка. Обидот да се спојат бизнисмените и младите невработени е проект на Центарот на заедниците на Општина Струмица, а го финансира Европската Унија.